Мајчиното млеко е единствена најздрава храна за новороденчињата. Природна формула и услов за правилен физички и емотивен развој на детето. Што содржи мајчиното млеко бе уникатно и незаменливо. Сите хранливи материи потребни уште на стартот на животот, протеини, јаглехидрати и минерали, но и антитела, сите потребни за нормален раст и развој. А токму тие го штитат доенчето од болести, го зајакнуваат имунолошкиот систем. Помалку алергиски реакции и појак имунитет, доењето е влог во здравјето на новороденчето. За него, оваа храна е благодет. Полесно се вари секогаш е свежа, но и поредко предизвикува исипи, грчеви и запек. Бебињата кои се хранат само со мајчино млеко бараат почести подој, на пократки интервали и затоа тие подобро напредуваат и добиваат во телесна тежина. Друга убава приказна е поврзаноста, блискоста со мајката при процесот. Деца кои што се доени, многу поредко се разболуваат од респираторни инфекции, многу поредко се разболуваат од диабетес или малегни болести. 7 пати помалце имаат алергиски болести, а дури 10 пати помалце се хоспитализираат во болници во тек на првата година од животот. Доењето е една специфична емотивна релација меѓу мајка и дете. Доените деца развиваат љубов и емпатија не само кон семејството, него и кон околината. Затоа мојот совет е секое дете треба да е доено. Инсистирајте и форсирајте го доењето. Доењето е важно и незаменливо, додека е ексклузивна исхрана на бебето.